Денеска ми беше задоволство да присуствувам на презентацијата на Херитеџ Фондацијата, која што го презентираше својот најнов извештај за економските слободи, каде што Македонија има нов напредок на листата и од 46-тото место сега веќе е на 31-вото место, односно тоа е само за минатата една година, односно за последните 10 години растот е за 46 места. Пред 10 години ми бевме на 78-мо место, сега Македонија е на 31-вото место во светот. Значи, за 10 години раст на ранг листата на Херитеџ Фондацијата на индексот за економски слободи од 78-мо место на 31-во место, веднаш зад Германија, Чешка и Австрија. Тоа е огромен раст и тој се должи на многу работа, на многу труд на владата, на министрите, на сите оние кои што беа вложени во работењето во правец да се создаде подобра бизнис клима, да се создадат подобри економски слободи, да се направат реформи. И имавте прилика сега да слушнете и во презентацијата дека практично кажуваа дека тие почнале да не мерат нас некаде од 2002-та, но во првите 4-5 години работата била прилично лоша и немало никакво поместување. Поместувањето настанува некаде од 2006-та, 2007-та година и вели човекот кој што вршеше презентација, во последните 10 години има еден фантастичен раст на Македонија на ранг листата на индексот за економски слободи, што е резултат на политиките кои што беа спроведувани во овој период и кои што дадоа резултат и на терен во однос на подобрувањето на економските слободи за домашните и за странските компании кои што доаѓаат, но и генерално на растот на Македонија на оваа ранг листа која што многу инвеститори како ја следат и ја анализираат.